Ne znam da li u formalna smisla postoji odluka za zajedničko čestvovanje. Bilo bi to bi trebalo da bude jedna od nadležnosti ta istorijskata komisija. Mi to ne gledam problem i da ne je tako. Nije i pred da postoji, to vam je dobro poznato, i pred da postoji istorijskata komisija, nije smo imale zajednički čestvovanje. Nadredeni nastane, nadredeni likovi. I bez da ima odluka na istorijskata komisija, smo je pravile i vo Republika Bugarija i vo Severna Makedonija zajedničko čestvovanje na različni pametnici. Tako što ne gledam problem. Ne gledam problem vo toa da nekoj od našite sosedi iskažuva пиетет кон еден од камен темелниците на нашата државност. Не гледам проблем во тоа. Тие разговарат во комисијата околу година и пол за Гоце Делшев за взаимно прифатлива формулација. До сега немаат најдено заедничка прифатлива формулација, меѓутоа не гледам проблем да се чествува меѓувреме. Ниту политичарите ќе преудицираат решение на историската комисија, ниту ова може да се третира како некако вид на притисок ајде побрзо најдете заедничка солуција или формулација. Во однос на изјавата на Петков, јас мислам дека Петков не оди на личност, не оди навредливо, не оди со реторика која, ако паметите колку до вчера, беше стандардна дневна рутина, за посебно за некој министри од претходната бугарска влада. Ви кажам најискрено, од оно што го слушам од Петков, последниве недели од кога е премиер, е као да зборува Нелсон Мендела, ако го споредите со тоа што зборува неколку мина министри од претходната влада на Борисов, која имавме дневна количина на навреди и кон нас, и како народ, како нација. Не мислам дека ја влошува состојбата, мислам дека се држи до тоа што му е надлежност и се разбира, имаат и тие внатрешен политички контекст, како и ние што имаме, и треба да гледате дека има една таква внатрешна една конотација, секоја негова изјава.